ВМРО-ДПМНЕ формира солидарен фонд за помош на поплавените граѓани. Сите функционери ќе донираат дел од својата плата. Имено, како што кажа и ти, на синоќешната седница на извршниот комитет на партијата била донесена одлука да се формира партиски солидарен фонд со цел, нели, да им се помогне на оштетените граѓани од поплавите кои што го зафатија Скопје. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, кој денеска беше на терен, најави дека сите функционери на партијата и на државно и на локално ниво ќе донираат по 30 проценти од своите плати и надоместоци, нели, за помош на семејствата настрадани од поплавите во најзагрозените скопски населби. Во продолжение предлагам да слушнеме дел од изјавата на Никола Груевски. И ние вчера како политичка партија донесовме една одлука да сите функционери на ВМРО-ДПМНЕ донираат еднократно по 30% од плата, така што се надевам и тоа ќе допринесе колку толку во целата оваа гужва и во целата оваа тешка ситуација. Претпоставувам и други го прават тоа. На вчерашната седница на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ воедно било одлучено веднаш по завршувањето на оваа акција средствата да бидат распределени на најмногу оштетените и погодените граѓани од Скопско. Исто така да напоменам дека оваа одлука на ВМРО-ДПМНЕ доаѓа по и вчерашниот повик на претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, кој упати апел сите државни и јавни функционери да ги донираат своите плати за помош на поплавените граѓани. Како што веќе е познато, претседателот ја донираше целата своја месечна плата во фондот за помош на оштетените граѓани од поплавите. Дополнително да напоменам дека од ВМРО-ДПМНЕ информираат дека освен финансиската помош, исто така, тие продолжуваат со организираните активности на терен, односно собирање донации за храна, вода, облека и сите средства кои што им се потребни на најпогодените граѓани во скопските населби.